Обштинската организација на СДСМ денеска на пресконференција се осврна на неодамнешната посета на премиерот Никола Груевски на општина Куманово. Од локалната СДСМ изјавија дека премиерот Груевски не дал одговор на прашања за кои тие рекоа дека ги мачат Кумановци, а кои се во надлежност на централната власт, како што се проширување на градинки, вработување дефектолози, дислоцирање на ученици кои следат настава на албански јазик од поранешната зграда на ЗИК, за Соколана, градскиот стадион, проблеми со водоснабдувањето. Граѓаните на Куманово знаат дека ова училиште само си го обезбеди проектот во рамките на инструментот инвестициска рамка за Западен Балкан. Од Централната Европска банка одобрени се два гранта со вкупна вредност од 3 милиони евра. 1 милион евра за рехабилитација на 6 средни училишта и 2 милиони евра за рехабилитација на 10 основни училишта, меѓу кои и Реновенарото училиште Браќа Миладиновци. Значи, владини пари тука нема. На денешната пресконференција, локалните социјалдемократи кажа дека на Куманово му се потребни инвестиции и ја искористија пресконференцијата и на граѓаните им го честитаа утрешниот празник, 8 септември.